Назад во студиото, по минутите за културата, продолжуваме со следните предвидени теми. Оваа ќе ја посветиме на скандалозната јавна соба, која веќе по втор пат се појавува. Ќе повторам, до сега има четворица приведени, но групата број над 7000 членови. Разговарам со Ана Попаризова, психолог и представник на Медијаши. Добро утро, ви благодарам што прифативте поканата за гостување во денешниот утрински бриф. Добро утро. Јас да еве да во ритме представивте како соработник сум на Дечјата амбасада Медјаши, инаку сум училишен психолог во гимназија Торце Николов. Со нели искуство работно и како професор по психологија и како училишен психолог. Ви благодарам еве за приликата да денеска позборуваме за оваа тема која што навистина одекна во јавноста и мислам дека веќе сите се мобилизираме во насока на едноставно ставање на крај на некои појави, односно алармирање во сите сфери кои што се засегнати, да се бараат решенија на поврзано со ова прашање. Господја Побризова, ви бевте една од првите кои јавно на својот Facebook профил објави дека нуди помош за жртвите на овој случај. Колку досега ви се јавија, колку досега побараа помош и дали сметате дека сме стигнале до онаа колективна свест во која што на жртвите и не име срам или не се стигматизирани да ја побараат помошта? Видете, значи јас кога прочитав одново пост на социјалните мрежи за со вулгарна содржина поврзан со 14 годишно девојче, навистина некако влегов во чевлите на тие жртви. Си замислив дека се тоа мои ученици, ученички и сметав дека е моја професионална обврска да реагирам. Искрено да кажам дека и пред година дена, бидејќи сум и председател на активот на стручни соработници на Средните училишта на град Скопје, кога изби аферата за прв пат, ние имавме состаноци, се подготвувавме во насока да бидеме подготвени, имавме очекувања дека ќе доаѓаат родители, ученици, дека жртвите ќе се пријавуваат. Меѓутоа, за жал, тоа не се случи. А она што е сега состојбата, ја за тоа и реагирав во насока да дадам глас на нас како стручни соработници, како училишни педагози, психолози, дека сме тука за учениците, дека постоиме и дека е наша задача да им пружиме помош. До сега се уште ни една жртва не се пријавила кај мене. Она што можам да кажам е дека иницијативата доби позитивен одзив кај моите колеги. Значи, веќе имам пријави на колеги кои што сакаат да соработуваат од Скопје, од други градови, од државата. Исто така имам пријави од професионалци, психијатри, други професионални психолошки здруженија дека стојат на располагање. И како да ви кажам, имам навистина позитивен одзек, се јавуваат млади луѓе кои што сакаат да помогнат во делот на промоција, во делот на комуникација. За било што, постојано сум обсипана со пораки од млади луѓе, од поранешни ученици кои што сакаат да помогнат, и ова е убав знак дека ние како општество во одредени делови можеме да препознаеме што е значајно и можеме да се мобилизираме во насока на еве на некој начин барање на решение. Ова не е обичен случај во кој што само се споделувале слики или се коментирале, туку од оно што можевме сите да го видиме, да го забележиме, да го прочитаме од оние споделувања на тие приватни разговори, е дека лицата кои биле дел од групата и физички ги вознемирувале во смисла на тоа дека точно ги знаеле нивните адреси, нивните телефонски броеви, дури и се мобилизирале да ги вознемируваат жртвите и по телефон и на домашна
адреса, ова е навистина едно травматично искуство, не само за жртвите, туку и за нивните семејства. Каква ќе биде последицата од се ова, бидејќи воопшто не е мал број на жртвите, а тука ќе ги ставам, ќе ги вбројам практично целите семејства на истите жртви. Какви последици ќе остави не само по девојките кои се малтретирани, туку и по нивните семејства? Што очекувате понатаму да преземат во услови кога полицијата бара сами да пријавата нема да ги гони, предпоставувам, по службена должност? Па еве видите, значи, молкот е драматичен и многу значаен. Ланската година кога се отвори аферата, никој не се јави. Сега на отворен повик одново никој не се јавува. Значи, ние како традиционално општество, влада е срамот, влада е потребата да се прикрие, и секако ова во еден дел е и разбирливо, затоа што пак институциите народот, граѓаните, семејствата, жртвите, прашање колку имаат и доверба во институциите. Кога има доста примери како и на пријави, и на барање отворени апели за помош институциите потврлиле. Е, сега мислам дека го допревме дното и дека навистина треба да се преземе нешто, затоа што да постои група со 7000 членови и да не може да се санкционира, тоа е отворен доказ во општеството дека институциите аминуваат насилство, дека одобруваат насилство, а тоа е нешто што, да кажеме, на другиот екстрем, доколку сакаме да се справуваме со насилството. И процесот на стекнување на доверба во институциите е тежок процес, меѓутоа тоа се огромен број деца, млади, кои што се жртви, рековте, и семејствата. И оно што е многу значено, дека овој тип на повреда не е нешто што едноставно се залекува. Значи, ова се работи за трауми. Ние сме по многу мала средина, затворена средина. Навистина треба многу работа, треба многу поддршка да се личноста зајакне, да може да се справи со оно што се случува во средината. Бидејќи првите и семејствата, прашање е колку знаат да дадат поддршка. Затоа што дел од семејствата има случаи дека едноставно ќе ги обвинат девојчињата, односно жртвите. Стигмата е голема, со која што тие ќе мора опасност да се справуваат. Постои ли опасност за, еве, ќе го наречам тоа, своевидна одмазда од страна на семејствата, бидејќи станува збор за огромна злоупотреба? Секој различно од нас ги перцепира работите, секој различно ги поднесува. Во состојба во која што полицијата за голем дел од жртвите недоволно ефикасно се справува со ова, можно ли е и да се очекува таква последица во таа насока од страна на семејствата на жртвите? Се е можно, затоа што се ова прашања кои што секој ги доживува емотивно. Како жртвите, така и семејствата. И кога се афекти во прашање, кога се емоции во прашање, апсолутно не постои систем во кој што имате доверба полициски, судски. Прашање на време, и ако веќе не е време, кога луѓето си ги преземаат судбината и правата во свои раци. И затоа ова е шанса наша обштествена да пробаме, да се обидаме, да ги поставиме работите како што треба. Зборувам и во областа на образованието, затоа што очигледно дека многу мора да работиме, и во областа и на правосудството, и на полицијата. Она што за мене е една од најзагрижувачките работи кога е овој случај во прашање е огромниот број на злоставувачи, ќе си земам слобода да ги наречам така, бидејќи ова е кривично дело. Овој пат групата има над
7000, рече се 7500, кој знае колку имала минатата година пред да биде воопшто откриена. Што зборува тоа за нашето општество? Толку голем број луѓе сметаат дека ова е исправно или воопшто, еве, ќе кажам, не име гајле што прават кривично дело или што вознемируваат и уништуваат човечки судбини. Што зборува овој огромен број на злоставувачи за нас како општество? Па ова зборува за нас како општество дека ние сме на дното на родовите стереотипи. Затоа што контекстот на јавна соба е родово базирано насилство. Само што е пренесено во формат на, нели виртуелно, во формат на социјални мрежи. И сега, значи, обштеството, момчињата, мажите, длабоко веруваат, нели, за скриени, за безбедноста на анонимност, дека е во ред да се членува во таква група и дека е во ред да на некој начин се травматизираат така жртвите. Што значи дека ние сме општество во кое што родово заснованото насилство е во огромен процент присутно. И тоа е задача сега на образовниот систем да работи на развивање на свесноста, на препознавање на овие родови стереотипи. Бидејќи како што се однесува и кај момчињата, и кај девојчињата. Ќе ви кажам еден пример. Пред две години во нашето училиште правевме со учениците анкета. Некаква тема беше врзана со овие прашања и податокот беше фрапантен дека 40% од испитаните ученици во училиштето сметаат дека контролата на момчето, нели, на однесувањето на девојката во една партнерска релација е нешто што е израз на љубов и на посветеност во врската. Што значи дека кај нас не се ни препознава што е родово засновано насилство, не се препознаваат облиците и многу често жртвите не ни можат да препознаат дека се самите жртви на родово засновано насилство. Значи и со момчињата, и со девојчињата мора многу да се работи. Мора да се работат кампањи за да јавноста препознае за што станува збор. И господја Попризова, да го заокружиме овој разговор, бидејќи го споменавте и вие образованието, сега се предлага нова реформа, драстично различна од се што сме виделе досега. Се рековте дека сте соработник на првата детска амбасада Меѓаши. Меѓаши испратија став дека не се децата прашани за оваа реформа, но и сите засегнати, како на пример првата детска амбасада. Каков е вашиот став за најавената реформа? Па видете, дека реформа треба, тоа мислам дека е неспорно. Но сега се поставува прашањето, нели, во која насока ќе се реализира таа реформа, дека постои, јас од моето доживување, прилично отворена кампања, барем до сега, доста институции се вклучени, даваат своје мислење. Секако верувам дека ќе следува и дел во кој што ќе биде вклучена и дечијата амбасада со своја експертиза, заради тоа што последните години на вистина со своите програми се покажа како некој кој што е сериозен и посветен поддржувач на образованието, нормално во својот неформален дел, меѓутоа ефектите кои што јас ги познавам и ги следам се навистина многу позитивни. Така да верувам дека диалогот ќе се реализира и дека ќе има можности амбасадата да даде своје мислење. Е сега, искрено да кажам, значи со искуство од 20 кусур години, толку транспарентна прилика за различни, нели, фактори да бидат слушнати и да им се даде простор, јас не сум доживела, еве повикувам некој да ме демантира.
Обично и концепциите и законските измени се носеа во текот на летниот распуст, кога наставниците беа на одмор, па ние нема ни да забележиме и од септември ќе ни дојде информација за некаква измена која што треба да имплементираме. Така да овде го поздравувам тоа и верувам дека сите овие мислења ќе бидат земени во обзир и дека ќе се направи една зрела стратегија во која насока да се оди. Секако дека за мене, значи, клучна е, моделите се различни модели има. Јас на вистина професионално сум имала прилика да комуницирам со голем број училишта од Европа и можам да кажам дека добро ги познавам образовните системи. За мене клучен е наставникот. Вие може да имате и најслаб наставна програма и може да имате и најслаби учебници, меѓутоа наставникот е оној кој што е носителот на образовниот процес. Е, сега, ако се вратиме назад, колку во наставникот е вложувано, колку тој има капацитети, колку се зајакнати неговите вештини, поаѓајќи од факултетите, колку се работи на подршка неговиот професионален развој, толку е и ефектот. Она што исто така мислам дека е значено да го кажам е дека сега ова, верувајте, значи, наставниците во европските земји се фасилитатори во училницата. Ние се уште имаме централизиран систем кај што не знам, инспекторатот или бирото нели ја генерира позицијата на моќ, па потоа наставниците, па потоа учениците. Значи, по таа вертикала додека одиме, нас ке ни се случува ова што се случува. Мора да работиме на децентрализација, што ќе значи поголемо преземање на одговорноста, префрлање на одговорноста од Министерството на самите училишта, каде што тие ќе можат практично на самиот наставник тој да биде, да преземе одговорност за својата работа. Ние се уште сме како мали деца и чекаме да ни се дадат насоки, да ни се дадат упатствија. Така да тука некако сме, мислам, малку заглавени во тој процес. Ана Попризова, училишен психолог и соработник на првата детска амбасада Меѓаши, благодарам што утрово одвоивте време да се вклучите во денешниот утрински брифинг и секоја чест за вашата понуда за помош на жртвите. Ќе ве повикаме повторно уште еднаш на оваа тема да поразговараме за тоа какви се ефектите. Благодарам уште еднаш. Благодарам.